Ова признание е уште една потврда за сето она што Елена Лука го работи, не само на локално ниво во нашата држава Македонија, него еве и надвор интернационално, иако Елена Лука, да кажеме, со години веќе работи на странски пазари, познат бренд, посебно во делот на модата и во делот на медиуми преку fashionl.mk, значи еден моден портал многу квалитетен, интернационално исто поставен. Сум воодушевена затоа што еве и во Софија соодветна организација кои што вреднуваат вистински вредности во делот на работењето, во развојот на одредени компании, така да ја следеле работата на Елена Лука Груп, како составен дел од повеќе компании со различни дејности во делот на модата, во делот на градежништвото, во делот на медиумите, исто и фондацијата, така да, еве, бев забележана и многу ми е драго и голема чест затоа што сум вечерва овде и ја примив оваа престижна награда, ова престижно признание. Им благодарам. Континуиран успех, континуирани награди, еве, да кажеме, една потврда на работењето се должи на многу работа, на ништо друго. Иновативни идеи, вредностите на Елена Лука Груп во суштина се и како водилки некои се континуирана работа, иновација, креативност, храброст, ризик во работењето, постојана анализа, истражувања, следење на светски тенденции, трендови во делот на работењето, зависно во која дејност е темата. Така да сметам дека континуирана работа, еден одличен тим кој што стои зад мене како професионалци, едноставно моите визии се претвараат во реалност и сигурно пазарот и надлежните институции тоа го препознаваат и ете, луѓето се занимаваат и со тоа да мотивираат едни вакви сериозни компании, за да можеме понатаму да продолжиме да работиме, инспирирани од сето она што е забележано на пазарот како квалитетен производ, како квалитетна еден концепт, една идеја и мислам дека тоа е доволна мотивација за да одиме напред заедно со тимот. Секогаш кажувам дека треба да се верува во самиот себе, тоа е основно. Дури иако онака звучи многу едноставно тоа кога ќе го кажете, меѓутоа во одредена возраст, поготово за млади жени, навистина имаат можеби дилема, мал проблем со самодовербата да влезат на еден сериозен пазар, каде што без обзир на големината на пазарот се случува сериозна борба за пробив на својот производ, на својата оригинална идеја, на својот концепт. Меѓутоа, ги мотивирам секојдневно да се обидат, да го пробат концептот и нормално да веруваат дека може да се реализираат и како жени, и како мајки, и како бизнис жени, затоа што повеќето од нив го имаат тој страв или дилема дали жена, ако е во бизнисот, нема да го изгуби својот приватен живот и во кој смисол тие да се развиваат. Така да со добра организација, со континуитет, со доверба во себе, која што се добива со текот на годините, едноставно сигурен е успехот и загарантиран и можете комплетно да се реализирате како жена, како мајка, како квалитетен човек во бизнисот. Никогаш да не отстапат од својата идеја и во оној момент кога другите може да им кажат дека можеби тоа не е рационална идеја, дека можеби тешко би се реализирало на пазарот, дека е тешко за финансирање. Меѓутоа, сметам дека со континуирана информираност и едукација на младите девојки, точно ќе ги разберат можностите за финансирање на тие концепти, дека има многу ресурси кои што помагаат оригинални идеи. Работата е да се размислува во правец со што да се занимава човек, да си ја следи интуицијата, нормално мора во тоа да има и здрав разум и рацио, меѓутоа да се следат оригиналните идеи, затоа што сепак и да бидете и бизнис лидер жена, треба малку да имате талент. Значи, мора да има некоја предодредба. И барем сите оние кои што се предодредени за ова, треба да настапат на пазарот. Вечерва носам модел од последната едиција, новата колекција на Елена Лука, која што, еве, нема некое посебно име, меѓутоа е составена од многу квалитетни модели за жени кои што знаат што сакаат од делот на квалитет. Ова е една брокатна комбинација изработена од брокат, меѓутоа сериозно високо квалитетен, со сјајни, доста ткаенини во него и мислам дека денеска за една ваква гламурозна голд вечер сметам дека е соодветен костим за настанот и мислам дека блескавме на секое ниво. Така да веќе овие модели се изложени во ателието и во продажните салони на Елена Лука. Многу брзо се надевам дека ќе се најдеме и на пазарот на Бугарија. Еве, токму ова веќе беше искористена за одредени контакти со можност за соработка. Така да мислам дека оваа колекција вреди да биде видена пошироко од нашиот пазар.